Глобалниот еколошки фонд, програма за мали грантови во Македонија, во својата централна област биолошка разновидност, помага проекти за зачувување на разновидноста во Македонија, која што е глобално значајна. Затоа што сите видови на растенија, животни, флора и фауна се важни од секаков аспект на било кој дел од планетата. Во случај се работи за заштита на мариовската пчела, така наречена мариовска пчела, која што во Македонија се помалку и помалку е застапена. Сдруженијето на граѓани ја одгледува мариовската пчела на начин на кој што нема да ја загадува животна средина, органски, со тоа се заштитува видот, а сдруженијата на граѓани, овие и наредните, ќе имат можност да остварат одржливост од проектот на тој начин што ќе ги продаваат производите добиени од пчелата, апикултурата во случај. Направени и како еден обучен центар, се планира наскоро да биде и целосно завршен, во кој што Сдруженија на граѓани или други нивни членови би дошле тука, за неколку дена би добиле обука како се врши пчеларството, како се изведува пчеларството и органскиот начин на пчеларство, со што тие би можеле да земат и матица, и основа за пчелно семејство, и во својот дел од државата, од кај што потекнуваат, можат исто така да ги одгледуваат, ке знаат како да ги одгледуваат, и со тоа да го зголемат бројот на пчелите, и да имат своја одржливост. Се надеваме дека овој проект, и очекуваме овој проект, ке најди на се поголем прием кај Сдруженијата на граѓани, ке може да се реплицира. Од друга страна, за да пчелите можат да произведат мед, треба да се пошумат медоносни растенија. Со самото нивно одледување или природата во која што се наоѓаат, се добива и поголема биолошка разновидност од растителниот дел, што значи медоносните растенија спречуваат ерозија, а и даваат храна за пчелите.
Пред три години во 2006 година од Глобалниот еколошки фонд програма за мали грантови јавно беше објавен тендер за подршка на проекти кои ќе се занимаваат со заштита на автохтони раси видови на домашни животни и растителни видови. И така започна нели идејата на овој проект. Ние како Сдружение на граѓани, Сдружение на производители од Ранковци во село Петралица припремаме еден концепт за проект заштита на мариовската раса на пчели. Го доставиме до единицата за подршка на мали грантови до Глобалниот еколошки фонд и тој ни беше одобрен. Со самото одобрување пристапиме кон припремање на детален проект како ќе се реализира целата работа. По завршувањето на два месеци, значи, бевме информирани дека сите процедури ги спазиме, бевме информирани дека проектот за мариовската раса на пчели ни е одобрен и влеговме меѓу првите 9 проекти, значи, кои одобрени од Глобалниот еколошки фонд, односно од под Националниот управувачки комитет, фактички кој го менанџира овој фонд. По нели одобрувањето потпишавме договор со Глобалниот еколошки фонд и почнавме со реализацијата на проектот. Од самиот проект нели покрај пчеларников кој имаме прилика денеска да го видиме во детали, значи беа изведени и други пропратни активности затоа што овој крај некаде околу 30 на години е запустен. И од 330 куќи сега нема скоро ни една куќа, само имаме 3 куќи во овој регион на Боровско мало, каде живеат по 20-30, другиот дел е скоро комплетно иселен. Значи, со одобрувањето почнаме прво со изградба на инфраструктура, во мал дел ни помогна и Општина Ранковци, градоначалникот, значи, изградиме во Средна Петралица од школото до Колчински јам 1,5 км патна мрежа. Тука изградиме во Боровско мало 2 км патна мрежа и ја дотеравме со машина со булдожер локацијава кај што е сместен пчеларникот. Исто имаме предвидено средства, значи извршивме потревување и пошумување на локацијата. Во околинава на пчеларникот посадени се негде околу 3 хектари багрем, липи доста посадивме, но поради сушата која не зафати точно во тој период, значи липите беа изгубени, имаме само некаде околу мал број на растенија, а багремот во прилично голем број веќе е прифатен. Значи, ние без разлика на тоа што не спомнав проектот, веќе е завршен во 2008 година, направиме 4 обуки, тука се обучени над 40, значи, одгледувачи на пчели од различни региони, од Скопје, од Кавадарци, од тука сама Петралица, од Крива Паланка, значи. Оваа година обучиме уште 2 групи, без проектот, значи работите продолжуваат. Изградена е сала која ќе имаме прилика да ја видиме, се е од природен материјал, значи камен, кал и малци имаме нели бетонска конструкција која е прилично голема. Не успеавме да ја завршиме поради тоа што нели беа мислам средствата не стигна доволно пошто имаше големи инвестиции во патната инфраструктура. Во процедура е нели изготвувањето на сега детален план кој истото е пријавено нели со поддршка исто од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство како органско село Петралица, значи она Глобалниот еколошки фонд што го бараше фактички ова здружение на некој начин успева тоа да го продолжи и самото одведување на мариовската раса пчели да стане одржлива. Понатака обврски што треба да ги завршиме нели према законите на Република Македонија и европските закони е зачувување на ова раса пчели мариовска која е автохтона раса нели единствен вид во Република Македонија и во светот, значи оваква пчела не е најдена досега, таа е заштитена во Сдруженијето на пчелари во свет Апимондија, исто и на сославенските држави Апиславија, значи, ние понатака сега во припрема сме, значи, да потпишеме еден договор со надлежна институција од Република Македонија, по можност и од Европската Унија, значи, како оваа пчела понатака да заштитиме, да ја регистрираме и да ја одржуваме и одгледуваме во чист вид, односно раса на пчели. Тоа мислам дека ќе го постигнеме затоа што очекуваме нели прилив на средства од европските фондови, од исто македонската влада, значи да помогне во овој дел на зачувување,
во припрема е и програма за заштита на автохтони раси и видови, кои се надаме дека оваа година ќе биде освоена од владата на Република Македонија и ќе стапи на снага, према која се предвидува одредени стимулации во зачувувањето и заштита, одржување на автохтоните македонски раси, видови, нели животни и растенија. Друго што би напоменал нешто е органското производство. Значи, пазар за органско производство постои, постои во светот, значи, во тренд е органското производство, посебно во развиените држави, како што се Соединетите Американски држави, Европската Унија. Цената на медот е некаде скоро за 80 до 100% повисока. Проблемот е што ние не можеме, нели, да постигнеме количина за извоз, квалитетот го постигнуваме, нели, и оние стандарди за органско се имплементираат по сите законски прописи. Само во прашање е уште, нели, ова да се прошири, да стане како центар за обука, за органско пчеларење, нели, производство на мед, производство на други пчелни производи, и со тоа би се стандардизирало производство на големи количини на мед по иста технологија, исто одгледување, што би, нели, на анализите покажале добри резултати, унифицирано производство. И во тој случај, значи, тоа го исто работиме преку Сдруженијата на пчелари во Република Македонија, Сдруженијата на одгледувачи на органска храна во Република Македонија. Значи, обуките на некој начин се подржуваат преку различни проекти, затоа што немаме доволно големи пчелари кои имаат над 100 пчелни семејства, над 200 кои би можеле, нели, од самиот свој буџет да платат, нели, обуки. Оваа наша раса Мариовска пчела, значи, потекнува од регионот на Мариово и е расширена во југоисточниот и источниот дел на Република Македонија. Ние, како одгледувачи на пчели кои започнавме пред 3 години, одлучивме да ја заштитиме оваа Мариовска пчела, значи, селектиравме со помош на стручни лица специализирани за таа работа, селектиравме одредена група од 50 пчелни семејства од расата Мариовска пчела и ги поставиме на оваа локација која се наоѓа на 960 метри надморска височина. Нешто сличен ареал каде што се оние и природните услови за одгледување на Мариовска пчела. Во измајатиот период од 3 сезони веќе се покажа како добра, отпорна и одржлива раса. Значи, ние почнавме одма нова технологија, односно нова технологија по она старо одгледување на пчели, користење само на дозволени органски заштитни средства кои влегува мравја киселина, оксалната киселина и некои природни средства кои се даваат за прихранување, нели, за заштита на пчелава. Сега моментално во пчеларникот се сместени 60 и неколку пчелни семејства кои се во добра форма и се припремаат полека за зазимување. Од кадарот може да се види дека е ставено, нели, заштита, односно мравја киселина која се поставува 2,5 милилитри на едно пчелно семејство. Значи, до сега плодноста, одржливоста и продуктивноста се покажа како добра. Ние како пчеларска фарма одиме, значи, на зголемување на бројот на пчелните семејства. Планирано е да поставиме и овие вршкари, трмки, да поблиску ги доближиме, нели, во трупови, овие кои се наоѓаат во природни дрвја, во дупки, за да поблизу ги доближиме до природниот ареал во кој со векови оваа раса обстојува и преживува.
одгледување на пчелите без употреба на хемиски средства со на природен начин, кој што природен начин на одгледување на пчели дават и природни производи од пчелата, кои што ќе бидат со тек на време многу тражени и ценети на нашиот пазар, а во исто време и во европскиот. Село Петралица е место каде што имаме идеални услови за органско производство, без фабрики, без загадување, без ништо. Самиот крај е богат со медоносни растенија, кои што дават услови за изобилна медна паша, а со самата надморска висина доваѓаме до искористување на две паши. Значи, искористување на ниските делови и во исто време искористување и на повисоките покасни медоносни растенија. Развојот на пчеларството органско посебно е перспектива за Република Македонија и ќе ни носи добри приноси ако знаеме и научиме да ги одгледуваме. Пазар за органско производство постои во светот, значи во тренд е органското производство, посебно во развиените држави како што се Соединетите Американски држави, Европската унија. Цената на медот е некаде скоро за 80 до 100% повисока. Проблемот е што ние не можеме, нели, да постигнеме количина за извоз, квалитетот го постигнуваме, нели, и оние стандарди за органско се имплементираат по сите законски прописи. Само во прашање е уште, нели, ова да се прошири, да стане како центар за обука, за органско пчеларење, нели, производство на мед, производство на други пчелни производи, и со тоа би се стандардизирало производство на големи количини на мед по иста технологија, исто одгледување, што би, нели, на анализите покажале добри резултати, унифицирано производство. И во тој случај, значи, тоа го исто работиме преку Сдруженијата на пчелари во Република Македонија, Сдруженијата на одгледувачи на органска храна во Република Македонија. Значи, обуките на некој начин се подржуваат преку различни проекти, затоа што немаме доволно големи пчелари кои имаат над 100 пчелни семејства, над 200 кои би можеле, нели, од самиот свој буџет да платат, нели, обуки. Посебно тука за наш интерес е подршка на млади пчелари, значи, кои се заинтересирани да започнат почетен бизнес, значи, млади се од 20, меѓу 20 и 30 години, некои се без работа, некои како дополнителна дејност, значи, посебна група ни е таа од интерес, затоа што возрастните потешко можеме да ги смениме во нивните навики во овој нов начин, нели, правецно одгледување на органска храна во случај на органски пчелни производи. И уште би спомнал дека, значи, ние сме во потрага како сдружение по нови проекти, еве, значи, како би можеле одржливоста да ја направиме тука поголема. Иначе бизнис планот на ова сдружение на пчеларникот е некаде 250 до 300 пчелни семејства. Донесуваме доста голем број на стручни лица кои се, нели, разбираат од оваа медоносна флора и ни кажаа дека тука е негде ги донесуваме во различни периоди од, нели, во цветање на растенијава, ни кажаа дека оптимално можеме негде меѓу 250 и 300 пчелни семејства да одгледуваме. Тоа ни е планирано за следниве 4 до 5 години, значи, тој капацитет да го постигнеме.